Денеска во посета на градот Делчево, премиерот Груевски со поддршка за кандидатот за градоначалник Дарко Шехтански и разгледување на онаа што е направено, што е започнато и онаа што идниот градоначалник треба да го направи, а го стави во својата програма за реализација. Оваа посета беше искористена и за прошетка по градот, средба со граѓаните, посета на спортските сали во училиштата, новата црква, градскиот парк и целото централно градско подрачје. Во посетата на Делчево, Груевски уште еднаш ја истакна поддршката за Шехтански и напомена дека позади овој кандидат за градоначалник стои во целост, но стои и целата влада која во иднина ќе треба да го реализира сѐ онаа што го смести Шехтански во програмата, па и повеќе од тоа. Има убедлива победа. Има убедлива победа. И следниот пат, и следниот. Вие со следниот. Доволна победа. Добро, не, како сте? Добро, добро, добро. Ајде, да прошетаме се, да, добар ден. Добар ден. Свети Наум. Свети Киро и Методи малку подолу ќе треба, ама ќе се заврши и тоа. Дијагонално, Охрид, Делчево. Надале. Нека го има. Дарко, поддржуваме ние. Ајде, се најдобро. Поздрав. Благодарам. Ќе биде се океј. Да, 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 сега. Здраво, живо. Здраво, живо, друже. Како сте? Добро, добро, добро. Вие како? Добро. Еве, со идниот градоначалник малку да пошетаме. Да видиме што треба да се направи, како е. Само немате зреќа да видите нашко пензионер. Тоа е да пренесе на претседникот. Ќе гледаме што можеме да помогнеме и таму. Абе. Така, ајде, ајде. Добар ден. Добар ден. Е, малку со, да прошетаме. Како сте? Како оди? Ќе биде веќе. Ние со Дарко малку да пошетаме. Да видиме што е направено, што ќе се прави тука. Ова, како си вие? Добро, на работа. Мило ми е, поштовање. Еве, ние со Дарко малку да пошетаме. Да. Ја. Колку е кило на овие? Вчера гледам. Поздрав, се најдобро. Добро. Добро. Ајде, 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 се најдобро. Нашите сограѓани таквите средби ги сакаат, бидејќи не се постојани, па денеска, можеби поради и убавиот ден, градот беше раздвижен од пензионери до млади луѓе.